Од населбата Балканска во Штип не ги даваат боровите стари 60 години. На овдешните жители сечењето на боровите во близина на новата црква им ја урива зелената глетка. Пред шест месеца беа исечени седум бора, сега има два. Брезите, зашто сметат и на кого сметат, не знам. И има наводно уште седум дрва треба да се сечат. Значи, тоа е штета што неповратливо. Исечените борови најмногу ќе им недостигаат на оние кои тука под сенката се одмораат и рекреираат на свеж воздух. Штета е многу голема. Јас сум тука пораснал од 50-та година. Вие дрва македонка кои сади, многу се гонеше, многу се да бидат зелени. Сега толку големи пораснаа да се искористат без сенка да бидат. Тука си излегавме секоја вечер по ручок, те се ручоки, земи си внуци, си прошеташ. Утре ќе ги сечат и вие нема да си седиш. 63 години се овие борови, бе. Греота. На нас е тука ова воздушна бања, бе. Пензионери, млади, сите тука излагаме си. Ние нема дека, јас живеем у нас во Македонка, ама тука ни е шеталиштето што се вика. Од Паркови и зеленило на јавното претпријатие Исар ги разбираат реакциите на граѓаните, но појаснуваат дека сечењето на дрвата е заради нивна безбедност. Конкретно случајот за Балканска, станува збор за прераснати борови стебла со многу повеќе измината техничка зрелост и се склони кон кршење. И сами знаеме дека во вечерните часови таму се збираат и млади, еве сега гледате и сами дека таму се гради верски објект. И веројатно ќе постои опасност од да се повреди некој, не дај Боже некој да погине.